На кој начин Обштина Неготино го реши долгогодишниот проблем со водоснабдувањето и со рестрикциите на вода? Добро вечер. Значи, со самото моје доаѓање на функцијата градоначалник, еден од капиталните проблеми беше рестрикциите на вода во Обштина Неготино. Значи, две до три децени Обштина Неготино континуирано има од 12 до 14 часа редукција и тоа дневни 3 до 4 часа и останатото во текот на ноќта. И се зафативме со проблем со решавање на овој проблем на тој начин што имплементиравме и во следната фаза ќе имплементираме уште неколку проекти. Значи, најнапред, како предуслов за реконструкција на водоводната мрежа во Општина Неготино е регулација на притисокот. Ние одлучивме тоа да биде хидролична регулација на притисокот, на водата. Тоа е еден најсофистициран модел, каде што први во Македонија го имплементиравме овој систем. Значи, хидроличната регулација ја решивме во период од околу 2 месеца и сега прибравме во самиот систем околу 30 до 40 литри вода и во план е до крајната фаза за околу месец дена да прибереме уште 10 до 15 литри вода во системот и тоа ќе биде доволно и во текот на летниот период 24 часа да имаме вода. А како што реков, овој проект е веќе во крајна фаза, додека реконструкцијата ја предвидовме да започне за некаде околу месец до два, ќе реконструираме 8 километри од водоводната мрежа во град Неготино, на тој начин што го решаваме проблемот за наредните стотина па и повеќе години да не мислат граѓаните на Неготино повеќе дека ќе нема вода во нивните домови. Паралелно на тоа работиме и на други проекти. Значи, поставуваме водомер во секое домаќинство, каде што потрошената вода мора да се мери и нормално секоја услуга се плаќа и таа треба да се плати, бидејќи во Неготино е најефтина водата. 18 денари за кубик вода е најефтина во Република Македонија. И мислам дека проблемот ќе го надминеме со тоа што на комуналното предпријатие ќе му ги смалиме трошковите со самото пронаоѓање на сите дефекти. Ќе ги смалиме трошковите за понатаму, нема да има дефекти, бидејќи регулиран е притисокот, нема да има пукање на цевки, целоводот ќе биде здрав, обновен, реконструиран, ќе ги смалиме нивните трошоци, а ќе ги зголемиме приходите на фактурирана вода. Бидејќи сега само 40% се фактурира водата од вкупната влезна вода, а со поставување на водомери, секој ќе си потроши и ќе си плати толку колку што потрошил. Нема да се полеваат дворни површини со неодредени количини на вода, значи кој колку смета дека треба да потроши ќе плати, а ќе има доволно вода за сите граѓани.